Nezgodná regionálna televízia O2K gledat. Se porebi Ohridskoto jezero so podmladok na endemični od vjeto Ohridska pastrmka. Studenti od 14 zimi ke studirat na FIOFA v Ohrid. Продлабочена сработка да помегио електромашинскиот училишен центар Светина Ома Охридски и ЛТХ Леарница. Во Дневников и денеска блог вести посветен на локалните избори, поточа за активностите на кандидатите за градоначалници и советничките листи. Заклучен избирачкиот список за локалните избори. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во Дневников и денеска. Избор на вести од светот и спортот. Порибено Охридското езеро со подмладок од Охридска пастрмка, која што е одгледуван 8 и прихрануван 6 месеци, е добиен од овогодишниот мрез. Со подмладок од Охридската пастрмка, кој е одгледуван 8 и прихранован 6 месеци, добиени од овогодинешниот мрест, порибено беше Охридското езеро. Порибувањето беше спроведено на неколку локации, тоа во Пештани, Трпејца и Виркај Охрид и Калиште и Радожда кај Струга. Хидробиолошкиот завод Охрид колекционирањето на икрата од Охридската пастрмка во тековната година го изведе во соработка со концесионерот на рибниот фонд од Охридското езеро пастрмка 2012-та. Реализацијата на програмата за вештачки мрест и порибување на риболовното подрачје. Охридското езеро за 2017 година се одвива во две фази, со тоа што првата фаза е веќе завршена, колекционирањето на икрата, и во тек е втората фаза порибувањето. Оваа година колекционирано е 2 милиони 219 илјади зрна икра и согласно договорот со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, остварена е договорената количина од 2 милиони 200 илјади зрна икра. Вкупниот број на уловени единки изнесува 1478, од кои 693 се машки и 785 се женски единки. Сите единки по извршеното мрестење се вратени во водите на Охридското езеро на 2 км оддалеченост и длабочина од 150 до 200 метри од местото каде се уловени. Порибувањето со подмладок од Охридската пастрмка отпочна на 11 септември. До денешен ден езерото е порибено со 1 милион 370 илјади единки подмладок со просечна големина од 7 см и тежина од 2,5 до 3 грама. Студенти од 14 земји во новата студентска година ќе навлезат во тајните на филмската уметност преку образовната програма на Филмскиот институт Охридска филмска академија. Само една стипендија од 30 што не ги дава факултетот, што ги дава факултетот, не е доделена. Во Охрид ќе студираат студенти од Соединетите Американски држави, Индија, Мексико, Казахстан, Косово, Азербејџан, Пакистан, Индонезија, Палестина, Либан, Бангладеш, Алжир, Египет и од Македонија. Неделава на факултетот се организира ориентациона недела во која што на студентите ќе им биде доловена програмата и се што ќе работат за време на академската 2017-2018 година. Ќе научат и повеќе важни информации за градот Охрид, местото во кое што во наредните 3 години ќе живеат и студираат. Студиската година во ФИОФА ќе почне на 2 октомври. Третата учебна година за оваа филмска година ќе започне за 44 студенти. 22-те постдипломци ќе студираат бесплатно, односно се обезбедија школарина во вредност од 9.000 евра. Електромашинскиот училишен центар Светина Ома Охридски и ова учебна година посветува големо внимание на организацијата и извршувањето на практичната обука на учениците кај работодавачите. Учениците од 2, 3 и 4 година од машинската струка еден ден во неделата реализираат практична обука во реалниот работен процес. Во таа насока продлабочена е соработката со партнерот ЛТХ Леарница. Изминатиот период направени се повеќе средби помеѓу представници на училиштето и менеджментот на компанијата со цел јасно дефинирање на улогите и на времена поделба на задачите. Представниците од Леарница направија презентација на своите капацитети и активности во просториите на училиштето, а ќе се организира и отворен ден во кој учениците ќе се запознаат со работ од процес и условите за работа. Компанијата ја помогна кабинетската настава со донирање на нумерички управувана глодарка со соодветен алат, комплетен сервис и одржување на истата. Во тек се и обуките на наставниот кадар за користење на машината во наставниот процес. Конечната цел е да им се помогне на учениците после завршувањето на средното образование полесно и побрзо да се вклучат во работниот процес.
Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов по повод 28 септември меѓународниот ден на бошњаците упати честитка до припадниците на бошњачката заедница во Република Македонија. Во честитката од председателот Иванов се вели: Почитувани сограѓани, во мое име и во името на сите граѓани на Република Македонија би сакал најсрдечно да ви го честитам 28 септември, меѓународниот ден на бошњаците, и да ви посакам добро здравје, успех и благосостојба. Како и речи си сите балкански држави и Македонија во еден период од историјата беше дел од Османлиската империја, но за разлика од речи си сите други балкански држави, Македонија не го отфрли, туку го прегрна најдоброто и највредното од ова наследство, а тоа е моделот на соживот, почитување и прифаќање на различноста. Празнувањето на 28 септември, меѓународниот ден на бошњаците, е символичен израз на длабоката и реална почит што Република Македонија ја има за своите граѓани кои се дел од бошњачката заедница. Со сета своја културна, јазична и религиска различност, бошњачката заедница го збогатува македонското мултиетничко општество. Делата со кои придонесувате кон демократскиот и економскиот напредок и промовирањето на нашата заедничка татковина се најдобар доказ дека вие, бошњаците, сте лојални граѓани на Македонија. Со сето тоа вие придонесувате кон градењето на меѓусебната доверба во нашето општество, која ни е потребна повеќе од кога и да било порано. Затоа наш завет е и во иннина да продолжиме да градиме мостови на пријателства и заедно да чекориме кон заедничката европска иннина на Република Македонија. Нека ви е честит големиот празник, се вели во честитката на председателот Ѓорги Иванов по повод 28 септември, меѓународниот ден на бошњаците. Право на глас на предстојните локални избори што ќе бидат одржани на 15 октомври годинава ќе имаат 1.814.644 гласачи, соопшти Државната изборна комисија по заклучувањето на избирачкиот список и спроведените промени кои што произлегуваат од јавниот увид. Во изводите од избирачкиот список се запишани 1.735.682 гласачи, 77.071 избирач се на привремена работа или престој во странство. 1.882 за време на изборите ќе се наоѓаат на издржување казна затвор или се во притвор, а 9 гласачи се запишани како внатрешно раселени лица. На локалните избори на 15 октомври бројот на запишани гласачи ќе биде поголем за околу 30.000. Државната изборна комисија вчера го заклучи избирачкиот список и објави дека право на глас ќе имаат 1.814.000 граѓани. Ова е значајно зголемување на бројот на гласачи во однос на предвремените избори на 11 декември, кога беа запишани 1.780.000 гласачи. Слична бројка на гласачи имаше на изборите во 2014 година. За изборите минатата година, на барање на тогашната опозиција, која што тврдеше дека во списокот има така наречени фантомски гласачи, беше спроведена теренска проверка на сомнителните гласачи, пошто околу 30.000 гласачи беа привремено избришани од избирачкиот список. Покрај тоа, околу 200.000 гласачи, за кои што се предпоставуваше дека живеат во странство, беа ставени на посебен список. За изборите на 15. октомври ќе може да гласат и оние граѓани на кои им беше ускратено ова право на изборите во декември. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски оствари работна средба со унгарскиот премиер Виктор Орбан и словеничкиот лидер Јанис Јанша. На средбата стана збор за перспективите за членството во Европската унија, за моменталната состојба во Македонија, во пресред на изборите, но и за балканската рута на мигранти. Разговаравме за перспективите за членство во Европската унија, но исто така разговаравме и за размена на информации за состојбите во различни држави во Европската унија, изборните резултати во некои држави, предизвиците што доаѓаат во иднина. Тоа беше едниот дел од нашата дискусија. Вториот дел од нашата дискусија беше моје информирање за состојбата во Република Македонија и во пресредни изборите и општо земено. Во однос на тоа ги информирав дека веќе сме во ек на кампањата за локалните избори, на кои што се очекува силна победа на ВМРО-ДПМНЕ во најголемиот дел од општините низ Македонија, да поразговараме на темите што ги интересираат нашите политички партии како членки на ИПП, да поразговараме за прашањата внатре во ИПП, да разговараме за прашањата поврзани со десните партии низ Европа, но исто така да разговараме и за состојбите и перспективите во Република Македонија.
ги информирав исто така за огромниот притисок со кој што се соочени медиумите во Македонија, судиите, ни судовите, администрацијата и странските инвеститори. Тоа Република Македонија е дел од Европа и покрај тоа што не е членка на Европската Унија. Сакам да ви потврдам нашата цврста поддршка за тоа да Република Македонија стане што побрже членка на Европска Унија. Многу е важно и тоа што е во тек еден модерна преселба на народите кои ќе определи наредните декади на Европа. Патниот правец преко кој се очекува повеќе десетици милиони мигранти да дојдат во Европа, тоа е правецот на Балканска рута. Најновите студии на НАТО кажуваат дека до 2020 година околу 60 милиони лица од Африка ќе тргнат во насока на Европа. И затоа е многу важно и клучно прашање за безбедноста на Европа затварањето на западно-балканиот мигрантски правец. И тука Македонија има клучна улога. Македонија исто така од 2008 до сега под раководство на господинот Груевски ги исполни мнозинството на материјалните услови кои што се потребни сите критериуми за полноправно членство во Европска Унија. Македонија денеска во многу аспекти е во државите која својот внатрешен и меѓународен живот го управува како полноправна членка на Европската Унија. И кога се работи за подела на заедничка безбедност, Македонија се однесува како полноправна членка на ЕУ, и ако тоа за жал заради истата блокада формално уште не успеала. Промените не се комплетни без промени во општините, порача лидерот на СДСМ Зоран Заев на митингот на коалицијата Живот во Македонија во општините Аеродром и Кисела вода. Вети нови проекти, вложување во инфраструктурата, екологијата, спортот, економијата и образованието. Општините ги посочи како значаен фактор за локален економски развој и отварање на нови работни места. Ја воведовме младинската гаранција. Обезбедивме за последните 4 месеци од ова година 500 милиони денари. Тоа се нешто без малку 9 милиони евра. Сите тие пари се насочени за отварање на нови работни места за младите, за тренинг на младите, за полесно вработување или за нивно дообразование. Не може да има иднина ниту Аеродром, ниту Скопје, ниту Македонија, ако младите немаат работа. Затоа, почитувани пријатели, сиве овие 3,5 месеци наназад отворивме перспективи кои што носат живот за граѓаните на Македонија. И верувајте, главниот предизвик не е економијата. Затоа ќе го искоментирам само Груевски, економијата паѓала, паѓа тој, не паѓа економијата. Нека следи како се одржува лекција по економија. Македонија ќе биде економска оаза и тоа ви го гарантирам овде во Аеродром, во главниот град на мојата земја. Во Македонија која што гради пријателства, во Македонија каде што слободно се дише и граѓаните имат перспективи. Затоа ве повикувам, ако ме следевте овој период во вербата, немојте да ме напуштите. Следете ме, оти се работи за вашиот Аеродром. Се работи за вашиот и моето Скопје. Се работи исто така за Република Македонија. Здружување на бизнисите со општината и граѓаните, тие да бидат партнери во создавањето на подобар живот за сите, предвидува СДСМ со програмата за локалните избори, од која дел денеска презентираше кандидатот за советник Мишел Силјановски.
Новата локална власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, има отворен и сигурен партнер во владата на Република Македонија. Парите ги враќаме кај граѓаните. Веќе стана реалност мерката 10.000 евра неповратни средства за младински стартап компанији, со кои многу млади во Охрид ќе си ја пронајдат и нината и екзистенцијата тука во родниот град. Се отвораат и центри за отпочнување и развој на бизниси кои ќе ги водат токму младите низ целиот процес на стекнување на искуство и развој на нивните компанији. Општината станува пријател на бизнис заедницата со која заедни ќе се дефинираат приоритетите за развој на Охрид, а преку бизнис форуми ќе се проектира и следи локалниот економски развој, истакна кандидатот за советник од СДСМ Мишел Силјановски. Изградба на социјални станови, поставување на патеки за слепи лица, бесплатен превоз за лица со инвалидитет, субвенции на комунални трошоци за ранливи категории граѓани, како и еднократна парична помош за секое новороденче, вети кандидатот за советник од ВМРО-ДПМН Гоце Георгиевски. Тој нагласи дека грижата за охриѓани е насочена кон обезбедување на достоинствен живот. Новата локална самоуправа, предводена од доктор Митко Тилевски и тимот советници од ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, го најавува најновиот проект, проектот за изградба на социјални станови. Од собствени средства од Општина Охрид ќе изградиме станови во периодот од 3 години, кои ќе ги понудиме бесплатно за да може да ги користат семејствата со социјален ризик, што директно би им помогнале за истите за да добијат свој дом. Со изградбата на социјални станови, Општина Охрид ќе придонесе за решавање на стамбеното прашање за најзагрозените семејства. Исто така, за времени непогоди или несреќни случаи кои го изгубиле својот дом. На овој начин, Општина Охрид, во принципи на солидарност и хуманост, ќе им помогнеме на охригани на кои истото им е најпотребно. Нема да станеме тука, што ние работиме и наша цел е секојаш работа. Работа, работа, работа. Работа со која ќе се постапат патеки за слепи лица, бесплатен превоз за лица со инвалидитет, субвенции за комунални трошоци за ранливи категории, како и еднократна парична помош за секое новороденче. За прво новороденче 6.000 денари, за второ родено 9.000 денари, трето родено 12.000 денари. Нашата одлика е решителност и одлучност. Исто така и ваша. Затоа заедничка одлика е бројот 13. Во Струга вчера се одржа промоција на кандидатот за градоначалник Василе Шталковски и советничката листа за Општина Струга од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата. Се чувствувам охрабрен бидејќи знам дека ја имам поддршката на стружани кои имаат единствена цел да го вратат животот во Струга, рече кандидатот за градоначалник Василе Шталковски. Тој ја побара поддршката на сите граѓани на Општина Струга без разлика на нивната етничка, верска и политичка припадност. Вашата поддршка ни треба за да ги направиме промените и зачекориме по нов пат. Пат каде што честа, одговорноста, посветеноста и отвореността ќе бидат основни вредности во работењето. Струга го заслужува тоа. Сите го заслужуваме тоа. На промоцијата своје излагање имаше и носителот на советничката листа Николина Велковска-Глигоровска, која истакна дека овие избори се битката која ќе се води за гласот на граѓаните и вистинските потреби на секој граѓанин на Општина Струга. Ние сме секогаш тука за вас, отворени за комуникација, со слушување на вашите предлози, мислења, проблеми, кои се воедно наши, заеднички, и ќе работиме заедно на нивно решавање. Нека најубавиот поетски град стане град на економско-стопански развој, младинска вработеност. На Шталковски и Глигоровска им порачаа на сите граѓани на Општина Струга на 15. октомври да го дадат својот глас за бројот 19 за живот на сите во Струга. Нашата цел од секогаш била подобрување на животниот стандард на жителите на Општина Дебарца. Со таква мисла и со такви планови, ја започнуваме и оваа кампања, рече кандидатот за градоначалник на Дебарца од ВМРО-ДПМН Игор Трајковски, кој подсети на реализираните проекти во спортот и спортската инфраструктура, но најави и нови проекти во истата област. Проект реконструкција на фудбалското игралиште за голем фудбал во село Лешани. Проект реконструкција на фудбалското игралиште за голем фудбал во село Мешејшта. Проект реконструкција и изградба на полигони за мал фудбал во селата Лешани и Злести. Проект трансфер и поддршка за спортски клубови во Општина Дебарца. Проект трансфер и поддршка за организирање турнири во мал фудбал и други проекти кои ќе се реализираат со новата програма. Почитувани,
меѓусебната доверба и вистинската макотрпна работа која се однесува на општина Деврца од секогаш била приоритет. Тоа ќе мора и да продолжи понатаму, но со обострана доверба и поддршка. Затоа ви повикувам да ја потврдиме нашата меѓусебна поддршка и соработка да го закружите бројот 13 и за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е единствениот вистински пат за Деврца да биде исполнета со уште поголем број на реализирани проекти. Синоќа во Домот на културата во Мешеишта своја промоција имаше и кандидатот за градоначалник на Општина Деврца од Коалицијата за живот во Македонија Зоран Ногачевски, односно кандидатите за совет во Општината. Ја познавам душата на селото, ги познавам секојдневните маки и проблеми на граѓаните, бидејќи тоа се и мои маки и проблеми, истакна кандидатот за градоначалник на Деврца од СДСМ Зоран Ногачевски. Деврца наш дом, ама не ваков како што е денес. Каква е таа Деврца во која младите заминуваат, а селата се празнат? Со села кои во 21-виот век немаат здрава и чиста вода за пиење, села со септички јами, со калливи улици, неисчистени патишта, без аптека, депонии на секој чекор, се поголем број на граѓани и семејства кои живеат под прагот на сиромаштија или се наоѓаат во положба на социјален ризик, земјоделци кои мака мачат како да го продадат она што го произвеле и едва врзуваат крај со крај, нефункционални местни заедници, маргинална улога на младите и руралната жена, затворена и заробена општина, задолжена општина. Каква е таа Деврца без Латинското езеро? Деврца заслужува подобро, нагласи Ногачевски. Токму затоа нашите приоритети ќе бидат следните: градиме инфраструктура за сите, Деврца да биде чиста животна средина, стоп за регионална депонија во Деврца, Деврца е светилиште, а не ѓубралник, локален економски развој, повеќе пари кај граѓаните, можности за сите, општина на социјална сигурност, повеќе пари за социјални трансфери, квалитетно образование за сите, квалитетни и одржливи комунални услуги, младите во фокусот на локалните политики, транспарентна, отчетна, услужна, правична, отворена општина за сите граѓани, рече кандидатот за градоначалник на Деврца од СДСМ Зоран Ногачевски. Почитувани со граѓани, паднаа маските и се покажа вистинските лица на кандидатите за градоначалници од редовите на СДС. Најдобар пример е нашата општина Деврца, каде што кандидатот за градоначалник Зоран Ногачевски се декларира како противник на стотина реализирани проекти во интерес на граѓаните од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Рече денеска носителот на листата за советници Моника Мацеска. Таа го запраша Ногачевски дали се бори против подобрување на животот во општина Деврца и против проектите кои што им го олеснуваат секојдневното живење на деврчани. Реализацијата на проектите од страна на ВМРО-ДПМНЕ ја воочуваат сите жители на општина Деврца, без разлика на нивната политичка определба. Вие ли, господине Ногачевски, најдовте да тврдите дека општина Деврца е затворена за граѓаните? Додека на очиглед на целата јавност, како вработен во општината, службените простории ги претворивте во партиски штаб, со партиски обележја. Дали со тоа испраќате јасна порака дека имате намера целосно да ја партизирате локалната самоуправа? Дали вашето сфаќање за отворен тип на локална самоуправа значи партискиот штаб на СДС да биде сместен во просториите на општина Деврца? Граѓаните многу добро знаат дека општина Деврца е подеднакво услужлива за сите, а ВМРО-ДПМНЕ никогаш не ги злоупотребило службените простории за партиски активности. Токму граѓаните нема да ви дозволат да застанете против стотина реализирани проекти и уште многуте кои ќе бидат реализирани. Колку и да одржувате митинзи низ Деврца, едно е повеќе од сигурно. Граѓаните знаат за кого да гласаат. И повеќе од јасно е дека по 15 октомври ВМРО-ДПМНЕ и Игор Трајковски ќе ја потврдат победата во првиот круг. Инцидент во Кичево. Застрелани тројца, од кои што еден е независен кандидат, носител на советничка листа. Тој е застрелан вчера вечер, а покрај него исто така бил повреден и шефот на неговиот изборен штаб. Инцидент во Кичево, повреден носител на советничка листа, покрај него повреден е и шефот на неговиот изборен штаб. Биле стрелани најмалку пет куршуми, при што било повредено и трето лице, најверојатно од заскитаниот куршум. Полицијата го апсила напаѓачот, а е обезбедено и оружјето од кое што е стрелано. Лицето против кого е поднесена кривичната пријава е приведен синоќа во центарот на Кичево околу 19 часот од страна на полициските службеници од полициската станица од Кичево.
Лицето е приведено бидејќи со огнено оружје кое што нелегално го поседувал, се обидел од живот да лиши три други лица. Тоа го направил околу 18 часот и 45 минути синоќа во центарот на Кичево на булеварот Ослободување, со испукување на три куршуми кон трите лица. Напоменувам дека огненото оружје пиштол калибар 9 мм, сега приведениот и лицето против кого е поднесена кривична пријава го поседувал неовластено, односно го набавил од друго лице. Полициската станица од Кичево поднесе кривична пријава против АА 58 годишен од Горно Строгомиште Кичевско поради постоење на основи на сомнение за сторени кривични дела убиство и неовластено изработување, држење и таргување со оружје и распрскувачки материи. Јавен обвинител и екипа на полициската станица од Кичево извршиле вид на местото на настанот. Притоа, пронајдени биле чаури и други предмети кои што биле подигнати и испратени на вештачење во Министерството за внатрешни работи во Скопје. Истрагата треба да го покаже мотивот за нападот врз носителот на единствената независна кандидатска листа за советници, што на ждребувањето на Државната изборна комисија го доби бројот 75 на избирачкото ливче. Се враќаме повторно на локални теми. Основното училиште Свети Климент Охридски од Охрид денеска добија донација во рамки на акцијата Го сакам Охрид, ја сакам витаминка, кој што заеднички го реализираат витаминка, Тамаро Маркетите и Супер Радио. Основното училиште Свети Климент Охридски доби донација во рамките на акцијата Го сакам Охрид, ја сакам витаминка. Донацијата денеска му беше предадена на директорот Јордан Пуровски, кој потенцираше дека е од исклучителна важност поголемите компании на овој начин да го помагаат образованието. Сакаме да се заблагодариме јавно до што и ние како училиште, основното училиште Свети Климент Охридски е вклучено како дел од оваа акција, од акцијата на витаминка, маркетите Тамаро и Супер Радио. И ево денеска, значи, да примиме една донација која што ќе биде искористена за подобрување на условите и начинот на предавање од страна на наставниците. Друго што би сакал да истакнам, да ги повикам и сите останати фирми кои што имаат можност да се вклучат во вакви хуманитарни акции, и исто така, значи, ние како училиште сме тука отворени за соработка со сите фирми, со сите установи кои што на некој начин може да помогнат и да допридонесат до подобро образование. Во нашето училиште, значи, беа организирана, значи, ликовен конкурс со тема на фирмите што ги споменав, значи витаминка, маркети Тамаро, тоа беше тематиката, ги црта учениците од второ до петто одделение, така да учениците беа доста мотивирани и изработија вистина добри цртежи. Тие може исто така да се погледнат. Јулија Силјановска, шеф на еден од Тамаро маркетите, истакна дека ваквите акции веќе подолг период се спроведуваат во Охрид и Струга и дека секако ќе продолжат и во иннина. Денешната донација е во рамките на акцијата Го сакам Охрид, ја сакам витаминка, која се спроведува во текот на месеците септември и октомври. Покрај донациите за училиштата предвидени се многу интересни настани и многу забава и награди за купувачите на Тамаро. Награди за вредните домајкинки кои ќе направат торти или сладки со производите на витаминка. По училиштата ќе има награди за дечињата кои ќе цртаат ликовни творби со мотиви на Охрид во рамките на ликовниот конкурс. За најдобрите цртежи ќе има и посебно изненадување и посета на фабриката на витаминка во Прилеп. Во рамките на акцијата ќе има специјални награди за оние кои ќе погодат која слика се крие зад големата сложувалка која веќе е поставена во центарот на градот на терасата на кафе Барот Шила. Секојдневни награди за слушателите на Супер Радио, посебни награди за домакинките кои ќе направат торта или сладки со некој од витаминка производите, сладки акции во најдобрите охридски кафе барови, конкурс за најдобар цртеж со мотив од Охрид за охридските ученици, изложба на најдобрите цртежи, дневни и неделни акции во Тамаро маркетите со многу вредни награди, таблети, мобилни телефони, пакети со невкусните витаминка производи, маички и многу други. За најдобрите цртежи ќе има и посебно изненадување и посета на фабриката на витаминка во Прилеп.
Дебарско-Кичевската епархија ги известува православните верници дека на 30 септември сабота во катедралниот храм Света Софија со почеток во 9 часот ќе се служи Света архиерејска литургија по повод празникот Света меченичка Вера, Надеж, Љубов и Мајка им Софија. На Светата литургија ќе е чино начелствува неговото високо правосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски и администратор австралиски сиднејски господин Тимотеј. Вечерта во манастирот Свети Климент и Свети Пантелеймон на Плаушник во 17 часот ќе се служи вечерна богослужба. Во 18 часот и 30 минути во катедралната црква Света Софија во Охрид свечена академија по повод јубилеот 50 години автокефалност на македонската православна црква Охридска архиепископија на 1 октомври. Недела во катедралниот храм Света Софија во Охрид со почеток во 9 часот ќе се служи Света архиерејска литургија по повод празникот Собор на сите македонски светители на кој што ќе чино начелствува неговото блаженство Охридскиот архиепископ и македонски господин Стефан во сослужение со останатите членови на Светиот архиерејски синот на Македонската православна црква Охридска архиепископија. На овој ден богослужба ќе има само во црквата Света Софија во Охрид, што значи едно црквија. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Денеска во Македонија превладуваше претежно облачно и свежо време со повремен локален дожд, особено на југ и со слаб домерен ветер од источен правец. Сутринската температура се движеше од 9 до 16, а дневната од 15 до 21 степен. До петок ќе се задржи променливо облачно и свежо време со повремен локален дожд, особено на југот. Во петок врнежите ќе бидат полокализирани, а во сабота се уште на повеќе места ќе има зголемена облачност, но ќе биде суво. Во недела и понеделник ќе биде претежно сончево и малку потопло преку денот, но со пониски утрински температури. Нов влажен бран се очекува од средината на наредната работна седмица. Почитувани, на регионалната телевизија одва го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Останете понатака на оваа фреквенција. Пријатно.